Los tabaci raka. Сакаш соба што е само твоја, така? Само твоја соба. Кај макам? Сите сакаат да пробаат. Сакаш? Круш! Чуви до него. Порано се смејахме цело време. Мука ми отвори Тиндер. Шо ти е, бе? Стани! Тек, тема. Caramba! Истината сакам да я знаеш. Сакаш каймаче? Много е тоа.